Сојузот на синдикати на Македонија информира дека последните податоци од синдикалната минимална кошница покажуваат дека во август на едно 4 члено семејство кое живее во дом од 50 метри квадратни и не поседува автомобил, само за овозможување на основните продукти за живот му биле потребни 41.295 денари, а кога истата ќе се зголеми за 16,8% инфлација или 6.937, изнесува 48.234 денари. Од ССМ информираат дека во пресметката не е ставен трошокот за еден ученик за набавка на потребните материјали за почетокот на учебната година, кои според пресметките на ССМ изнесуваат околу дополнителни 6.000 денари. Според податоците, само за храна и пијалоци, во која се вклучени 63 производи, кои не ги изразуваат целосните потреби за исхрана, туку ги изразуваат можностите, навиките и традициите во исхраната, а вредноста на истите не се зема како просечна, туку како минимална вредност, биле потребни 18.324 денари, или за 324 денари повеќе од минималната плата, пишува на Facebook профилот на ССМ. Домување има две подгрупи, велат од ССМ, комунални трошоци со 5 елементи и покучнина, опрема за куќа и одржување, што се следи преку 13 добра и за овозможување на истото биле потребни 12.493 денари. Според ССМ, хигиената има две подгрупи, лична хигиена со 7 производи и хигиената во домот исто со 7 производи. Овие ставки се искажани по минимум количини, по најниски цени и за истото биле потребни 2808 денари. За превозот се вклучени минимални изразени трошоци, односно 2 месечни билети за превоз, работнички, ученички или студентски, биле потребни 3600 денари. Во август 2197 денари биле потребни за облека и обувки, кои вклучуваат набавка по едно парче облека и обувки за секој член во семејството по сезони, потенцираат од ССМ. Во пресметката за култура се вклучени трошоци на 3 производи, и тоа еднаш месечно одење во кино и редовно купување на еден неделен и еден дневен весник, и биле потребни 1067 денари. За одржување на здравјето се вклучени основни трошоци за лекарства, без лекарствата за хронични болести, при што биле потребни 786 денари. Од друга страна, како што порачуваат од ССМ, трошоците за рекреација, образование, хотели, ресторани, семејни прослави не се вклучени. Не затоа што не се потребни, туку затоа што во кошницата се пресметуваат само необходните трошоци, па доколку се пресметуваат и овие трошоци, вредноста на истата би била многу повисока.